Состојбата во железницата се подобрува. Се отвора можност за подобар превоз низ територијата на нашата држава. Склучивме договори за набавка на нови 36 товарни платовагони. Изработивме план за изградба, реконструкција, модернизација, ремонт и одржување на железничката структура. Работиме на развојот на двата паневропски коридора, кои ги представуваат главните траси за развој. Изработени се проекти со кои ќе се изврши ремонт на пругите и зголемување на брзината на движење на возовите до коридорот 10, а се изработува проектна документација со која ќе се овозможи комплетирање на изградбата на железничкиот дел од коридорот со кој се поврзуваме со Бугарија и Албанија. Граѓаните имаат право да знаат. Повеќе информации за проектите на веб страницата mtc.gov.mk. Министерство за транспорт и врски. Македонија во движење.